Добар ден, Тања, навистина е задоволство да се биде дел од оваа централна свеченост од овој јубилеј 1000 лета од Дохридската архиепископија која се ќе се одржи со низа манифестации духовно световни, но и културно уметнички овде во Охрид, кој што денеска иде нови веќе биде духовен и световен центар на голем број од православни христијани кои што ќе се соберат да го одбележат овој јубилеј по повод 1000 години од постењето на Дохридската архиепископија. За значењето на Дохридската архиепископија, но и за иднината како ќе се развива понатаму ова Охридската архиепископија, разговараме со отец Бобан, кој што се наѓа овде во црквата Света Софија. Добар ден и најпрво честитки за овогодишниот јубилеј. Благодарам, нека е честит јубилејот на сите православни христијани. Благодарам. Најпрво, кое е значењето на Охридската архиепископија што толку години успеала да обстане покрај сите притисоци од страна? Значењето е во тоа што таа е меѓу првите организирани цркви, нели, на овој простор, по Јустинијана Прима, која што постоела, нели, за време на царот Јустинијан. Потоа се формира најпрво во како организирана црква, но се уште, нели, нејзиниот глас, односно нејзината полна форма, не излегла на површина за време на царот Самуил, за потоа за време на византискиот император Василий II, кој што, нели, го поразил Самуиловото царство со неговиот декрет да биде и официјално формирана Охридската архиепископија и за прв архиепископ да биде поставен Јован од Девар. Охридската архиепископија од тогаш па се до незиното укинување, кое иако било укинување во смисла на административно, нели, постоење, сепак духовно продолжива до ден денес да постои, затоа ние го славиме тој 1000 годишен духовен континуитет, не престанала да биде мајка црква и духовниот простор, духовниот амбиент каде што православниот народ од овие простори, нели, и од пошироките простори до каде што се протегала диацезата на Охридската архиепископија, го живеел и го спроведувал својот духовен живот. Незиното значење е огромно затоа што та не престанала да ја извршува примарната функција, односно да го проповеда Евангелието, вистинското слово, спасителното слово кое што го донесе нашиот Спасител Господ Исус Христос, и преку тоа да биде она за кое што Христос ја намени црквата, да биде просторот каде што верниот народ кој што го прифатил Христовото учење и го живее Христовото учење ќе се спасува. Таа мисија ја извршувала Охридската архиепископија и денес во лицето на Македонската православна црква продолжува да ја извршува. Ова беше накратко за околу историјатот за Охридската архиепископија. Какви се плановите за во иднина за постењето на нова архиепископија? И морам да прашам исто така и за односите со Бугарската православна црква, Српската, па и Царградската патриаршија. Знаете дека Македонската православна црква беше онаа која што прва ја возобнови Охридската архиепископија, нели, во своето лице, и Македонската православна црква својот духовен континуитет, нели, го должи или го продолжува траењето, би рекол, на Охридската архиепископија. Она кое што и каде што продолжува Охридската архиепископија да постои секако тоа во Македонската православна црква, иако, нели, ние не велиме дека Охридската архиепископија, незиното наследство, не може да биде наследство, нели, на сите народи кои што порано влегувале во диацезата, нели, на Охридската архиепископија, затоа што диацезата, границите на Охридската архиепископија се протегале во едно време од јужна Италија па се до Романија, нели, до Црното море и така натаму, така што секој народ кој што се вклучувал и станувал суштествен дел паство на Охридската архиепископија, нели, оставал нешто во Охридската архиепископија и таа му давала нему. Така што секој, нели, има дел од богатството и од наследството на Охридската архиепископија, но православниот народ на овие простори во Македонија и во лицето на Македонската православна црква е оној кој што прв ја возобнови автокефалијата на Охридската архиепископија и го продолжува најсуштествено, нели, тој континуитет. Релациите на Македонската православна црква со сите сестрински православни цркви се секогаш какви што биле. Во духот на љубовта, во духот на искреноста, во духот на почитта кон туѓото достоинство, но и во барањето да се почитува правото, нели, на македонскиот православен народ да биде дел и да стане дел од се православното семејство. Знаете, предизвиците пред воопшто пред православната икумена се многу поважни, посуштествени и поголеми во насока на тоа во каква морална ерозија се наоѓаме, во тоа дека евангелските принципи, гласот за тие спасителни принципи не се слуша насекаде, а тоа е мисијата на црквата која што треба да се извршува, потоа фундаменталното настапување на други религии и така натаму. Сето тоа е приматот кој што треба да стане на врвот на действувањето на православната црква, а не да се заробуваме во тоа кој може да даде на кому право и така натаму. Доколку во еден простор се исповеда
верата како што е верата на апостолите, верата на светите оци, како што е верата на вселенските и поместните собори, тогаш не може да има нели мислење дали тие може да бидат суштествено православни и да имаат организирана православна црква. Како ќе биде денеска одбележена оваа централна свеченост по повод на 1 милениум од постојањето на Хрватската архиепископија? Денес во почеток во 17 часот на во манастирот Плаошник ќе се одслужи молебен, а потоа во 18:30 часот во храмот Света Софија каде што се наоѓаме и сега, кој е катедрален храм на Хрватската архиепископија, ќе има свечена академија со богата содржина која што ќе биде ставена во контекст и ќе го изрази јубилеот за кој што сме дојдени да го прославуваме тоа 1000 години од постојањето на Хрватската архиепископија. Утре дента, тоест утре, веќе ќе имаме божествена литургија со членовите на Светиот архиерејски синод на начин и на вистински начин преку литургијата нели ќе го изразиме благодарноста кон Бога за постоењето и за имањето на Хрватската архиепископија. Во наредниот период, речиси секој месец во разни градови, програмата веќе беше објавена нели во медиумите и презентирана, ќе има разни свечености за да секаде народот се запознае со она кое што го славиме, а тоа е 1000 лето од Хрватската архиепископија. Јас ви благодарам за разговорот и уште еднаш честитки за овој јубилеј. Благодарам и вам и нека е честит, вековит и дај Боже што многу вакви јубилеи да славиме. Благодарам. Студио, ова беше разговорот директно од Охрид по повод 10 века постојање на Охридската архиепископија, овде директно од пред катедралната црква на Охридската архиепископија Света Софија. Студио.